Владата веднаш да ги укине двете концесии за рударскиот комплекс Иловица Штука, бараат екоактивистите од Здрава Котлина. Не се согласуваат со министерот Бектеши дека државата ќе трпи последици доколку се укинат концесиите. Струмичките активисти се категорични дека сите аргументи се на наша страна и концесиите може да се укинат согласно Законот за минерални суровини. Истите се истечени, концесионерот не се жалел во предвидениот рок, а за втората концесија нема поднесено барање за експлоатација. За нив приказните за арбитража немаат никаква основа, а лесно можат да се докажат и шпекулативните дејности преку Кајманските острови. Уште минатиот месец од Здрава Котлина најавија дека и тие собираат документи и правдата ќе ја барат пред Меѓународен суд. Ние сега сѐ уште собираме материјали и сето тоа го снимаме, го документираме и веќе сме во контакт за едно такво арбитрирање, како што Евромакс се фалат дека ќе, ако не добијат концесија, ако не добијат дозвола за работа, ќе ја тужат државата. Да, благодарам на потсетувањето, но и ние ќе ве тужиме, и тоа на Меѓународен суд. Вчера министерот за економија Крешник Бектеши на пресконференцијата која претходниот ден беше закажана па потоа одложена, информираше дека е поништено спојувањето на двете концесии, но истите не можат да се одземат. Бектеши излезе со предлог да се донесе барем еден документ со негативен став, па потоа со ова би можело Министерството за економија да предложи раскинување на договорот.